кој е главен заштитник на ликот и делото на председателот смета, дека треба да се следи генералната заложба на председателот Трајковски, да ниту еден бранител на татковината не биде неправедно осуден. Затоа во духот на толеранцијата на председателот Трајковски, неговите заложби за мир и меѓусебно разбирање и толеранција, би сакале да ги замолиме сите чинители да се воздржат од понатамошно злоупотребување на името на председателот Трајковски, но и од друга страна се осудуваат сите изјави кои зборуваат се друго освен вистината. Председателот Трајковски беше вистински македонски патриот, што го покажа тоа со својот личен пример, како треба да се бори и да се сака својата држава и својот народ, кој живее во неа изјавувајки. Подобро да преговараме 1000 денови, отколку еден ден војна. Да, имавме можност тоа да го регистрираме и вашиот водител вечерва повеќе пати следејќи го председателот Трајковски на повеќе настани, каде што навистина можам да регистрирам дека добивал големи комплименти од политичарите од меѓународната заедница како еден прагматичен политичар кој секогаш мудро размислувал и секогаш беше толерантен и ги слушал сите. Господи Точиловска, тоа беше реакција од госпоѓа Трајковска. Можам да се додадам, значи, на реакцијата на госпоѓата, затоа што ако земеме во предвид, и ако, мислам дека добро ќе се сетат сите, кога беше, значи, сега судењето по жалба, да. Значи, Јохан имаше право на своје изјаснување, нели? Кога траеше многу кратко и Јохан кажа јасно и гласно. Значи, да се знае, значи, дека председателот Борис Трајковски го прати да види што се случува во селото. Председателот Борис Трајковски не го прати на задача, Јохан. И, значи, како може да се докаже, значи, дека тој период, ова ви го кажувам, значи, од моје лично сознание, разговарајќи со мојот сопруг. Значи, зошто? Зошто е пратен таму? Као прво, затоа што никако не можеле да допрат до тогашниот министер. Значи, ниту телефонски, ниту да се погледнат, ниту можеле едноставно да, ниту можеле председателот да му кажа што треба понатаму. Вистината е, тој не знаел што се случува во селото Љуботен. Так. И затоа е пратен мојот сопруг, да, за да види што се случува. Можност да еден, да, моите соговорници, че има можност. Така, значи, различно е дали председателот го пратил Јохан да види што се случува, дали го пратил да извршува наредба. Така, много е битно. Имав можност тоа во текот на емисијата, че да го проследиме од еден од моите соговорници, кај што вели дека како ве председател, бидејќи беше еден од неговите непосредни соработници, дека не излетувал со став, со одлука веднаш, дека не ја дефинира и ја потврди ситуацијата. Но тоа што сакам, почитувани гледачи, да ви го сега предложам како нареден мој прилог, е тоа што реакција секако боли која ќе се спомне некој од семејството, од роднините, а тоа најмногу братот. Го боли за својот брат. Се работи за господинот Александар Трајковски, брат на починатиот председател, кој исто така реагираше веднаш. Екипата на Отворено со народот направи интервју од кој имаме дел. Овер, режеве, молам. Кога го видов клипот на телевизијата со изјавата на Любе Бошковски, не бев толку изненаден во, знаејќи ги неговите постапки во последната година дена, повеќе бев згрозен од начинот и времето на давањето на изјавата. Нека ме прости јавноста, може не зборувам оригинал македонски, нешто ке мешам и струмички, меѓу тоа се зборува македонски, а он таму зборуваше и он не знае дали е српски или хрватски. Јас него не го условам ни со брат, ни со сестра, знаејќи од браќа и сестри никогаш не се предаваат. Тоа беше Александар Трајковски. Значи, имавме интервју со господин Трајковски, затоа дадовме еден дел изводок од оваа интервју. Почитувани гледачи, рековме дека во оваа емисија, како и претходните, и претходната емисија, тоа ќе оправим, ќе имам тоа задоволство, значи, и понатаму аналитичари, експерти, значи, и другата страна, значи, да ги поканам да говориме за волјата на вистината,
да дефинираме фактичката ситуација. От и навистина прашањата се јасни и директни и од нашите македонци во Австралија, кои навистина се изненадени и не само во Австралија, на секаде во Македонија и секаде кај што се говори, размислува и чувствува македонски. Затоа што дали треба да му речеме збогум на ваквиот начин на однесување. Ова е проклество во секој случај кој треба да му речеме крај. От и ова што нам ни се случува, сепак ќе се согласите со мен дека е резултанта на она што не се почитува меѓу нас и не се почитува ми како народ, како најблиски. Од ти најлошо е кога некому, што господот Јаковлевски спомна, кога си заминува, значи тогаш некој си го врти грбот. Но тоа што имавме можност и ние како проект да воспоставим, да реализираме една ексклузивно интервју со господот Дершевиц, не ми дава за право да речам дека нема вечера да имаме една секвенца од интервјуто, дадено повторно за мојата матична куќа, Македонска телевизија, адвокатот на господ Јохан Трчуловски, кој, еве, што изјави во врменскиот простор кога бараше комуникации со одбраната на господнот Љубе Вошковски. Имав контакт со неговиот адвокат, но тој не ми дозволува да разговарам со Вошковски. Затоа не можам да бидам сигурен дека тој може да има информации кои може да помогне. Мислам дека има и сакам да зборувам со него, да го прашам неколку битни работи од кои би дознал дали може да помогне. Неговите адвокати не ми го дозволуваат тој и не можам да го натерам со сила да сведочи. Тоа беше адвокатот Дешевиц, кој е даде изјавата за македонската телевизија. Но еве, тука би продолжил тук со изјавата на господ Трчуловски, дадена за хашкиот процес во Хаг. Речија, молам ако може да проследиме таа секвенца. Се надам дека ќе имам за секоја секунда, имајќи факт дека македонската телевизија ја има таа ексклузивна можност да ги следи во живо седниците во судењата во Хаг, доколку го имам сега, да проследим. Суде, сакам да се заблагодарам што ми беше дадена прилика мене и на мојот адвокатски тим да покажеме и докажеме дека не сум сторил никакво кривично дело кое е насочено против цивили или цивилни објекти. Немам никаква приметба на мојот третман и начин на кој се водеше судењето. На почетокот незаконски и непотребно бев уапсен и се сомневав дека ќе добијам фер и праведно судење. Сакам да порачам до моите најблиски дека нивната поддршка и љубов за мене е моето најголемо духовно богатство. Се во животот се случува поради некоја причина. Не мислам дека овие три години поминати во притвор се изгубени за мене. Научив многу вистини одека. Научив да не брзам, да бидам трпелив, да го ценам она што го имам и да ги ценам различностите. Со проширувањето на мојата фамилија, мојот живот добива сосема поинаков смисол. Трагично, а и сосема непотребно е тоа што се случи во 2001 година во Република Македонија. Трагично и жално што некои болни умови преку изведување на терористички напади и убиства на цивили, војници и полицајци се бореа за политички функции. Честен суде, ние македонците сме мирен народ. Секогаш и на секого сме спремни да му помогнеме кога му е најтешко. Ниту еден македонец не го посакуваше тоа што се случи во 2001 година. Но никаде и во ниједна земја во светот никој нема да одобри и поддржи терористички акции. Света должност е на секој човек да ја брани својата татковина. Сакам да се заблагодарам за поддршката што владата на Република Македонија на чело со премиерот Никола Груевски ја пружа на мене и на моето семејство. Му благодарам и на судскиот совет што за време на судењето никогаш не се почувствував дека сум однапред осуден и дека ќе бидам осуден бидејќи тоа некој друг го посакува. Честен суде, ова судење за мојата мала, но горда и библиска земја Македонија е историски случај со кој или ќе им се даде легитимитет на легалните македонски државни институции во одбраната на уставниот поредок, или ќе им се даде награда на терористите за да продолжат со своите злодела. Благодарам и верувам во вашата праведност. Тоа беше Јохан Трчуловски. Почитувани гледачи, се надам дека екипата моја на Отворено со народот треба да го имаме тоа што ние го реализиравме како интервју со почитуваниот професор Владо Поповски, кој исто така би сакал да даде на своја оценка
за и околу случајот, неодамешниот случај, нели, што беше објавен